Ресе не е заборавен во новата програма. Напротив, ќе се доврши започнатата градба, на, односно целосна реконструкција на регионалниот пат Битола Ресен Буково, во кој се инвестираат безмногу 6 милиони евра. Ветуваме довршување на изградбата на пешачката патека околу Преспанското езеро во должина од 5,5 километри. Инвестиција вредна 50 милиони денари. Предвидуваме изградба и уредување на уште 1400 метри модерни и современи плажи. И тоа 100 метри од втора фаза во Сливница, 200 метри во Конјско, 500 метри во Крани, 100 метри во Тешево и 500 метри во Претор. За туризмот на Преспанското езеро уште повеќе да се развива. Видовме дека може со изградените две плажи. Видовме како се развижија работите во тој дел. Ке ги развижиме и во другите делови, чекор по чекор. Во рамките на проектот за гасификација на Македонија, до предвидениот почеток со изградба на магистралниот гасовод Битола, Ресен, Охрид, Струга, предвидено е гасоводот да поминува и низ Ресен и да биде искористен и тука. Во Ресен планираме изградба и опремување на нова детска градинка, како и изградба и опремување на нов блок во состав на детската градинка 11 септември. За јавните здравствени установи во Ресен предвидуваме набавка на 33 нови најсовремени медицински апарати во вредност од над 150 000 евра. Значи 33 нови медицински апарати за здравствениот дом во Ресен. Ветуваме довршување на реконструкцијата на водоснабдителниот систем во Ресен, инвестиција вредна околу 370 000 евра, како изградба на нова фекална канализација во населеното место Дрмени во вредност од околу 20 милиони денари. Во новата програма предвидуваме изградба на една училишна спортска сала во општина Ресен, како изградба на две баскет кошакарски игралишта. Предвидени се и многу други проекти, драги пријатели, и сакам да ви кажам дека оваа програма е програма што вреди да се прочита.